Detilina sa četiri lista može da najde samo onaj koji pase. Dobro večer. Некој им се заканувал на Ораф и компанија. Срам го било. Кај идеш бе ти, со кого разговараш? Кој си бе ти? Ја прв прашав, те прашав, каде одиш и со кого разговараш? Кај шо сакам таму одам и со кој шо сакам со ја! А така ли? Полека бе! Абе, олабави малце, човек! Убаво те прашав, кај одиш со кого разговараш, така? Така да, ама олабави, а ја! Нема лабаваме со нас од ВМРО! Што раз Европа е пред се и над се, те прашав кај одиш? Да не си ти случајно те терористот што сака да го убие Орав? Абе, како Орав бе, какви бакрачи, живеам у Капиштец, разговарам со жена ми. Ми рече да купам сирење и кашкавал. Сигурно? Што е проблемот бе? Ја, боли бе, човек! Пушти. Па, добро бе, нема проблем. Пушти. Добро, ај, оди кај жена ти, ај, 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 гитла тука, ај, гитла, гитла. Ај, не прегужва. Кај идеш бе ти? Кај идеш? Кај што сакаш? Те прашав кај одиш? Тора бе чичко со девојка ми да играм карти. Да не си ти тој што сака да губи Орав бе? Абе само карти да играм, ништо со Орав немам работа. Така значи? Да. Ај брзо кај девојка ти и друг па да бидеш по-културен, разбра? Ај, гитла! Кај одиш? Кај се шеташ ти кому без глава бе? Каде? Кај одиш ти? Да клецам одам. Што ти значи бе тоа да клецаш? Ми требит некоја женска убава да исклецам. А така ли? Аха. И што ме кабараш овде? Види, јас не сум од Скопје, ама имам еден брачет и тој ми кажа оти ова Карши Нова Македонија. Аха. Имало некоја зграда со зелени стакла и жолти звезди. Ена, она позади. А таа ли е? Таа е! Е, па во неа имало некоја ороспија. Европа се викала, бе се клецала и орално, и анално. Па да ја клецнам еднаш доги стајл, а? Шо зборуваш, ти, значи ти си тој терорист што сака да губи Орав, а? Полека, Орав. Шо бе полека? Сеја ќе му се јавам ја на Орав. Полека бе, другар. Те видиш убаво. Абе, само да ја клецнам еднаш. Чути, му, сус! Ало, господине Орав? Да, еве кој најдов терорист што сака да ве убие. Саме? Ама многу опасен, господине Орав, многу опасен. Нормално ќе го приведам, па како нема да го приведам? Ајде, вие сега олабавете малку, конечно Европа може да здивне. Да живее договорот од Пржино и поздрав, мистер Орав. Поздрав. Абе, другар, не сум клецал одавна. Оди пред мене, море. Предлагам да видиме како ќе изгледаат вестите во периодот што следува. Добро вечер. Председателот на ВМРО-ДПМН е Никола Груевски. Денеска се сретна со пензионерите, при што бакна две пензионерки, а на тројца витални пензионери им подари два рекета за тенис. Во оваа пригода им даде и гратис топче. Председателот на ВМРО-ДПМН е Никола Груевски, шетајки спонтано на плоштад, беше прегрнат од 12 млади девојки на кои веднаш им даде автограм. Во оваа пригода три девојки му ги подарија своите гакички за спомен и долго сеќавање. Председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски во попладневните часови објави дека на студентите од 3 април годинава ќе им биде обезбеден бесплатен авионски превоз на релацијата Охрид-Скопје. Четврток е денот кога студентите ќе се возат гратис. Председателот на ВМРО-ДПМН денеска го прими во посета техничкиот премиер Емил Димитриев. При што Димитриев му кажа добар ден, а потоа зборот го зема Груевски и воопшто не го пушти. Мора да нагласиме дека Димитриев на заминување рече: «Пријатно, мајне фирер», на што Груевски само се насмевна. Председателот на ВМРО-ДПМН е Никола Груевски. Денеска имаше телефонски разговор со председателот на државата, господинот Ѓорге Иванов. Иванов одважно му се јавил на Груевски, ама отпусти страв, заборавил за што му се јавил, пошто Груевски му раскажал виц, а Иванов се шинал од смејање. Председателот на ВМРО-ДПМН е денеска отвори перална за мијање мозоци. Пералната се наоѓа во живинарската фарма Еден Петел Кокошки Рој и служи за мијање на пилешки мозоци, бидејќи човечките одамна веќе се испрани. Ги гледавте вестите. Председателот на ВМРО-ДПМН ви посакува пријатна вечер. Еден човек бара помош, ама нема кој да му помогне. Франко!
Бране! Бране! Појави се една минута, ми требаш нешто да те консултирам. Бранко, молим те, само една минута. Бране! Абе, не се дери, комша, шо си се развикал? Ќе ги разбудиш деца у зградата. Бе, Бранко, ми треба се остети децата. Па не, Бране! Абе, на Флорида, ало! Абе, каква Флорида, го видов прошлата недела, шеташе низ мало. Абе, кај Бране! Си, зимно време се сунша на Флорида, бе. Шо ќе ти е, Бранко? Шо ти е тебе гајле шо ке ми ме набрам? Мене ми треба, па ми треба нешто го консултирам, една минута ми треба. Мислам, шо е проблемот? Децата, децата. Бранко! Бранко! Јави се на тераса, не ме тере да ти се качам горе за уши, ја ти истегнам. Значи, јави се на тераса. Бранко! Што се дереш бе, Зоки? Е, шо преш? Ај мршо тук. Добар ли се? Молим те, само okay, да, гајле, да те замолам нешто. Викни го брати Бранко да се појави на тераса, ми треба да го консултирам нешто. Бранко сега одмара и нема време за тебе. Абе добро бе, добро, една минута, знаеш што значи една минута? Само да го прашам што да правам сам со себе, пошто малку веќе се изгубив. Значи само за тоа ми треба, една минута. Добро, ај ке видам што можам да направам. Ај молим, фала ти брат, фала ти. Е, видиш, сега брат му ќе го натера, ќе дојде Бранко бе човече. Бранко е людина бе, людина е. На секој да му помогне. Значи, јас сум сигурен у тоа, верувај ме што ти кажа. Не знаеш дека е тука да ти кажам. Тука е, бе, како Флорида. Ај, се мислам на Флорида. Бранко има порака за тебе. Ајде, кажи. Ај! Што правиш, бе, ке ни избаљаше за малце, бе? Бранко ти порачува да му се мапнеш од по тераса и уште нешто ти порачува. Што? Нема помош за тебе. Разбра? Значи, Бранко мене ме остави сам, така? Така. Како и Киро на времето што го остави сам. Така. Па тоа ли е човек, бе? Ододека се брчкаше онаму на Флорида, јас тука фирмата му ја чував, за малку затвор ке завршев. И сега тоа ми е захвалност, леген со вода. Ке си се договорам јас со газдата на Македонија. Така да му кажеш на Бранко. Ај, гитло, тука и нема гитло. Нема гитло. Нема срам ве бил. Фамилиарност е расипање. Фамилиарност е расипање. Суспоти. Не вреди во оваа Македонија, бидеш добар човек. Ни Свети Бранко, ни Бранко, баш ми е гајле, ја да ти кажам една работа. Сега ќе си работи Зоки сам за себе. Петак, скотови! Добро бе, не викај, не викај, е, се нервира без веза. За Чичко Хан велат дека бил коцкар и женска рош. Што ли нема да измислат злобните јазици? Сечи, мистер Хан! Кат, мистер Хан! Ај, бил кат, мистер Бамаро! Ајде, ајде, комунјарке, прво на тебе, ајде, дуј на тебе, фала, Бамаро! На тебе, good luck, мистер Хан, good luck! Thank you, мистер Бамаро! Ниш, избачвам ја! Едам пар, ништо, слава! Пар! Ништо, јас избачвам! Oh, I have a very good luck today! Look, three ladies, look! Yeah! Look, you fate soma, look, three ladies. Three ladies. Покажиш еднаш, па сварно си неверни тома, човекот поштено си ги добива му се неверни. Да, браво. Ајде, и ја делам, пак делам. Е, нема се ја ти доделиш. Се ја и ја ке делам, нема сега. Ама чека ме се ја делиш ти. Wait, комуњар, ВМРО и забери гуд крупије? Да, во право е господин Хан. ВМРОвци се најдобри за делење. Мислам, по ниф е напишане и песнава, делете ја, парчете ја, пак ќе биде наша најмило. ВМРО, ако ќе подели, поделено е по сите основи. Точно е, Македонија е поделена по сите основи. Така е. Ама бе па, ајде, еј! Ајде се шали, ајде, се шали. Се шали, ајде, ајде, песната се, песната, ајде. Делете ја, парчете ја, пак ќе биде наша најмила. Е, за тоа бе бива, за тоа бе бива. Ја се јавам на техничкиот овој премиер да ја прими македонска опера и бале, може? Пади ме дери, пади ме. Ајде, делам, делам. Ајде, кат, мистер Хан? Ајде, кат. Добре, ти шо не се буниш, гледаш како убава дели човека. Фала, ВМРО. Ајде, депа, мистер Хан, good luck, good luck. Thank you very much, мистер ВМРО. Мам бе, пар. Мишо, пар. Пар. Еее, види, врапче. Каде бе? Еее, на прозор. Каде, на кој? Ма нема ништа. Не, одлезам, одлезам. No, I have a very good luck today, again, three ladies. А, мам бе,
Абе, сега беше три лейди, сега пак три лейди. Сега човекот среќа има. What can I say? I have a very good luck today. Е, па не, бе, сега јак ја делам, пак ја видиме три лейди. Не, јак ја делам и у карти е све могуче. ВМР најдобро дели. Yes, ВМР да не се изигра колешки. Карти се ова, сега човекот има среќа, шо е проблем? Ајде, трето дело. Само Иле да се тирало, ајде. Паричка, мистер Хан, паричка, за вас е овие, паричка. Мистер Хан, не, бе, нещо правите вие. Не, ай, ајде, ајде, не се буни, вземай карти. Ајде, играй там. Не се буни. Ајде, зато. Оп, оп. Мистер Хан, мистер Хан. Thank you, thank you. Good luck, мистер Хан. Thank you very much. Ей, дали има некој палома? Палома да не има некој. Колешке. А, маме, па и ти мишо от тебе. Пала ти, колешке. От преста само нещо не ти е ясно. А, ман. Мишо, 2.10. Си избацил. Е, затоа те бива, си избацил. Комуняр, what kind of cards do you have? I have three ladies again, look. Браво! Е, сега чека, е. Абе, шо се смееш, бе? Абе, аз имам две ladies. Колко има в един шпил, бе, Дани? Четири. Four ladies. И ти три имаш, я две. Не, бе, я не играм вака. Чекай! Не го прочистите шпилот, нема да играм с вас. Чекай, колеш. Абе, вие сте лежи. Ти сакаш да кажеш дека господинот Хан краде? Да. Най! От него попашен човек нема. Не, точно. Па ти го вредяш друга разкара. Срамота. Скандал. Абе, айде. Скандал. Слушай, нема прочистување на шпилот, ако ти се игра, как ти игра. Ако не, мистер Хан. This lady, комуњарка, појма нема од играње карти, него да си продужиме ја и ти и ние, нели? Yes, yes. А ти земи си ги оје парички. Thank you, thank you. Поштено си ги заработи, благодарам ти се. I love dinner. Во Социјалдемократскиот сојуз се коваат планови. Мајмуни, мајмуни ни заедни. Човече, распуштија парламент око не им треба. Абе, тоа се насилници. Тоа се прави насилници. Ама и нашиот зајко, не само он е утнал уште од старт. Па не можеш ти да договараш датум за избори, ако сите услови предходно не ти се средени. Први среди ги условите, па после датум, човече. Че, точно е тоа. Пази се, ние во каква ситуација се наоѓаме. Не прифаќаме избори на 24 април, а задржуваме технички министри, одиме во парламент. Значи нема логика. Нема логика. Ама сега слушај, да не го судиме Заек. На крај ќе видите, ние у февруари ќе си прифатиме и да идеме на избори. Заеко каков е, таков е, наш си е да си го почитуваме. Така. Така е. Батали Заеко него овие ВМРовчињава. Абе тешки глумци. Видели бе уизден овој си да оставка, уизден парламентот му ја прифаќа. Уизден технички премиери избират, уизден избори распишуваат. Абе, мајмуни не направија. А знаеш што ми е најкриво? 100 бомби го објавивме на диктаторот и он има пак поголем рейтинг од нас. Мислам, да умре човек од мак. Добри, што да правиме се? И па што да правиме? Ја искрено мисля дека ова кретени од Европска унија ќе бидат за нас. Ама не, они пак на страната на диктаторот. Абе, батали Европска унија, бе. Сами во своји раце треба да ја преземеме работата. Е како бе Мичо, како да ја преземеме? Ај кажи шо како? Како? Излагаме на улици, протести, демонстрации, 100.000 народ, викање, пиштење, урлање. Абе, лом да ги направиме, контейнери палење. А нормално, пеење на бела чао на сиот глас, пуштање говори на Заев и на Шекеринска и спонтана поддршка од овие невладини ресурси. Така, ги собираме, ни? Се накуп. Тоа е, другари, тоа е работа. Иначе, друг начин за борба против оваа чума во Македонија нема. Само револуција, само револуција. Се согласувам, бе, Мичо, се согласувам. Од кога да почнеме, бе, другари? Па, од понеделник. Кој понеделник? Следниот за два дена, што? Ти нормален ли си, бе? Ти гледаш ли временска прогноза, бе? Викаат од понеделник до петок поларни температури, минус 100 ќе видат надвор. И ти сакаш да настинам ја? Така, не. Зашо толкова се брза, значи сепак ни треба време да се консолидираме, така да изведеш народ на улиц. Ја предлагам 2 февруари. И зашто баш 2?
Педарско ВМРО само со педарска цевка треба да се тепа на педарски ден. Е, мене ако ме прашувате. Абе, со оние нивни медиуми, они нас педарите не направат. Е, да. А 14 февруар, денот на заљубените? Мислам дека е таман да ги почнеме тогаш протестите. Тоа е убав ден, ама тоа е исто така и денот на пијаниците, ке не направат и нас пијаници. Шо правиме, после ке не поврзат бранко, виски, ова, не иде. Не, да, да. 8 март бе, место да идеме со жеништава по кафани да лумпуваме, протестите да ги почнеме на 8 март. Еј, другари, сега како да ви кажам, ама жена ми нашла нешто last minute солон за 8 март. Ако не отидам со мене, кој ќе ја слуша, ќе ми мрчи? Е, па сега... Ми текна. Шо? Нека биде 22 март. Денот на пролета. Денот кога природата се буди. Ден на нова демократска Македонија. Добар датум е 22. Не е добар, бе. Не е добар, бе. Тоа е и ден на зелените го викат и се сакате нас зелени да не направат. Не е добар 22 март. Не. Па е да кажи датум. Па први ап! Не, ќе мислат сите дека се шалиме ден на шегата. Е па дечки, значи не ни одговара јануари, не ни одговара феврари, не ни одговара март. Ја предлагам да го направиме на 24 април. Е, тогаш ние да излеземе на улица. Ен топличко временце, така? Да. Ено тогаш ќе се консолидираме, ќе собереме народ, па да види ВМРО шо е здес, а? Шо викаш, неработен ден, да. Недела, да. Гарант собираме до 150.000 души на улица, па нека види кроја што е се да се мотораш. Та, така, они идат на гласање, а ние ула, ула, падија протестираме, протестираме, лонги бран, лонги бран, е така? Борбено. За 24-тија. Договорено, другари. За Македонија. Слободно, слободно. Така. Снимай, снимай. Инмингун цангбьонгдельгва инминдерен. Утре изутрено, до председателот на Собранијето на Република Македонија, ќе го испрата моето писмо со оставка на функцијата председател на владата. Полцолцоја цонјокцогро활동하시던 се работи за човек кој гради, кој праве, кој пренесува, сите модули се уредени, папишта, железници, аеродром, се, се е направено за времето на Груевски. И како може, господин Озаја, почера, иначе само со терористите, а сега човекот заявува како герој. Јас имам големи планови. Видиш, и куќа, и викендица, и чамат, све е тоа решено лепо са у... Ети, лепо подписала, ја подписала. Е, ја сам сад обезбеден. Потпуно, ако одеш на чорку, можеш мирно да спаваш. Вие се знаете. И на вас се ви е јасно. Никој не смее да ве поценува. Мучкал се. Мучкал се. Јесам, али... Не се ја мучко ко ови што мучкају. А тие другите збунети, те сакаат, те не сакаат. И овој самит за решавање на кризата во бившата СФРЕ речиси не донесе никакви решенија. The main problem is that some of the members who were present in the working group misbehaved in such a way. Неговото име е Зоран, а неговото презиме е Заев. Ве повикувам сите граѓани на Република Македонија. Сите заедно да ја вратиме слободата, демократијата, правдата и европските вредности во нашата земја. Ако се одржат избори на 24 април, ние на такви избори нема да учествуваме. Ја нанјушели су ме около. Хлопци сам, морам да се извучам, морам нешто да смислим. За нас не се прифатливи избори без навремена регулација на медиумите. Ох, да, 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 Господ, да ви се запалат тоа Мерцедес. Министрите на Европската заедница и представниците на скараните страни. Зима е, може до пролет ќе се премислат. Ладно, морам уште нешто да кажам, да. Тешко ви е да натирате човек кој не сака да оди на избори, бидејќи знае дека ќе изгуби да се појави на избори. Ладно, што ама добро.
се навикна зима. Навикнати сме ние на све, и на ладно, и на топло, бога ми. Ја охрабрувам ДИК во својата работа да действува непристрасно, ослободена од било каков притисок. Секога е во прашање Македонија. Никола, ти не си Македонија. Јох, ти си. Пади што говориш. Ја да не пазни, ја би ти свашта реко, знаеш? Дрога узела по своја, пусти што река. Можда има и љубавни проблеми. Ма, кој е проблем? Ја, може да има. Е, ово сигурно не такси, другови. Киро Коруновски, 15 години е во Америка. Чирило, Америте ги интересира политиката или не? Не, воопшто не. На работа. Дома политика не, дори не знаат на кој канал вести се гледа. Некои дури не знаат кој им е председател. Можно ли е тоа? Можно. Не знаат дека Обама има председател? Па знаат, ама наш повеќето и не знаат. Не ги интересира воопшто. Добро, зашто се интересираат американци? Само за работа. Работа и забава. Забава за американците се следниве работи. Одење на викенди, ќе потрошат, ќе земат кола, мотор на кредит, ќе си го спремаат, за викенд ќе излегуваат на двор. И добро, кога се дружат американците, зашто зборуваат? Кај нас се знае, ВМРО, СДСМ, ДПА, ДУИ. Таму зашто зборуваат американците, кога се видат? Сигурно за политика не. Си зборуваат за музика, за такви работи, кои што, зашто се ви се кажуваат. Али политика вовсе не интересува. Концерти, кафеани, одмори, скара, удри, грижа на веселба. Добро, разбравме за Америка. Нашава Македонија, чинам дека е поинтересна од Америка, особено во сегментот на политичкиот живот. Малку како да сме обседнати со партиите, а? Со политика, да. И што не би требало да е така, за разлика од некои други земји, Скандинавија, ќе земја или не знам, Швајцарија, не е важно. Каде што, па ќе кажам, живеат многу порелаксирано, поопуштено. Значи, гледат да го изживеат животот онака како што треба се живе. Ма какви Швајцарија и Скандинавија? Па таму нема смешки, за разлика од нашава бурлесна Македонија. Многу е возбудливо, си се смееме, си се радуваме. Смешен ви е политичкиот живот? Многу е смешен, многу. Кајде, занимливо е. Дели? Да. Интересно е? Биќе, нече, че има избори, нема, па ќе победа овој, па она и така. Секој ден нешто различно не чека, не? Да, да. И како ви се чини возбудава? Многу лошо. Сошто? Па не е регуларно. Не е да нарно. Не е да нарно. Не е нарно, ама ние и на неарното се смееме. Но... Кој ви е најсмешен? Па најсмешен кој ми е премиерот, да ти кажам. Так. Да, да. Што ви е смешен во неговиот настап или... Па во неговиот настап, неговите активности. Така, на отварања. Вести, се нервирам. Плукам по телевизора, со жената се расправаме. Она го брише, вие го плукат? Па шо да правам, ме нервират. Кој највеќе ме нервира? Па да ти кажам, опозицијава ме нервира. Не повозам, реален сум, нема што тука. Ова не му чини, она не му чини, вака може, рака не може. Живееме во благословено време. Секој ден ни е политичка адреналинска непознаница. Имате ли представа утре што ќе биде со Македонија? На полошо оди, на порно не. А важно, возбуда ќе има? Ќе има. Може ќе има и тепање. Тешко. Бабаванѓе знае сам. Имате ли представа, например, што ќе заслучи оваа недела со Македонија? Па ништо, ќе помрзнем излија. Мислев на политичко ниво. А на тоа прашање? Или таму ќе замрзнем? Сам гледаш како сте одработите. И пак да му се вратиме на нашиот американец Киро. Како ја оценувате ситуацијата во Македонија? Еве, дојдовте пред 2-3 недели. Па тука имаме ванхојте, моите, па преговори, па ке има избори, па ке нема, па прочистуваен избирачки список. Како ви се чини адреналински бајги, а? Бајги меѓу луѓето, тоа е чудна работа. Ако отидеш во ресторан, зборат за тоа. Ако отидеш на гости, ако отидеш на слава, само зборат за тоа, за политика. Чудно ми е, да ти кажам право. Малите деца зборат за политика. Оптоварени се луѓето со политиката, тоа не е убаво. Да заклучиме. На скандинавците и на американците им е досадно, а нас овде ни е интересно, или што би рекла една моја маалска будала,
криминалците и револверашите владеат, а ние јадеме пуканки и чекаме разврска. Епа, нека ни се наздравја пуканките. Во едно далечно време, кога ќе дојдеше зимскиот распуст, се знаеше. Добиваш ученичка книжка, а во неа оценки, поведение, изостаноци и слично. Денеска не е така, денеска не добиваш ништо. Доаѓа зимскиот распуст, нема оценки, нема книжка, нема родителска, нема црно на бело. Велат, сето тоа ти како родител го имаш преку телефонска порака, односно преку така наречениот електронски дневник, ама и не е баш така. Имено, некои ученици беа тестирани буквално пред последниот ден и тие не знаат какви им се оценките за тие предмети, а не знаеме и ние како родители. Распустот помина, учениците ги дознаа своите оценки кога тргнаа во второ полугодие. Ма тоа не е ништо, ми вели еден наставник во елитно Скопско основно училиште и продолжува. Јас сум класен на ученици во осмо оделение, а кај мене имам уште дузина неземени свидетелства од 5-то, 6-то и 7-то. Едноставно, ни учениците, ни родителите тоа не ги интересира. Инаку најголемиот дел од учениците, вели наставникот, своите завршни свидетелства не ги земаат на 30 јуни, туку на 1 септември, бидејќи во јуни се во Грчка или по Охрид на одмори. Во едно далечно време, и на полугодие, и во јуни, се случуваше празник кога се додалуваа оценките. Тоа беше верификација на ученичкиот труд. Тогаш, во тоа време, нашите родители ни купуваа нови фармерки и кошули, а класните раководители говореа со трепет и спонтана поетика. Денеска се стана неважно. По се изгледа во ормарите имаме разноразни фармерки и кошули, ама немаме време, чувства и почит за нашите деца и за нивниот труд. Секое време своја приказна. Тоа е тоа. Бебенцето Игор Станчевски има само 10 месеци, а боледува од церебрална парализа. За негова нега и терапија потребни се средства, па доколку сте во можност, донирајте 100 денари на телефоните 077 143 600 и 075 143 103. Ви благодариме на хуманоста. Ако немаш друг излез, излези на влезот. Пријатно. Bang, bang, bang.